Понеделниот пораз од Бугарија со 2:0 во рамките на квалификациите за пласман на светското првенство во 2018 во Русија, селекторот на Холандија Дени Блинд експресно доби отказ. Со овој пораз во Софија, Холандија го загрози својот пласман на Мундијалот во Русија. На табелата линијата имаат 6 бодови помалку од лидерот Франција, 3 од Шведска и 2 од Бугарија. Го почитуваме Дени, но резултатите се разочарувачки и мораме да му кажеме довидување, се наведува во соопштението на директорот на Фудбалскиот сојуз на Холандија. Блинд по мечот во Софија истакнал дека ја прифаќа одговорноста за поразот од Бугарија со 2:0. Холандија утре игра контролен меч со Италија, а тимот ќе го предводи Фред Грим. Рафа Надал стана третиот од активните тенисери кој стигна до бројката од 1000 мечеви во кариерата. Во јубилејниот шпанецот го победи Кол Шрајбер откако првиот сет го загуби со 0, а потоа ги доби наредните 2 со 6-2 и 6-3. Тоа е добра вест бидејќи значи дека имам долга кариера. Со години слушам дека мојата кариера ќе биде кратка. Се сеќавам и на првиот меч во 2003 година во Мајорка. Тоа беше мојата прва АТП победа, изјави Надал. Повеќе мечеви имаат одиграно само Давид Ферер 1034 и Роџер Федерер 1340. Надал има скоро до 822 победи и 178 порази. Најмногу професионални мечеви во сингл има одиграно американецот Џими Конорс 1535, додека Надал на вечната листа се наоѓа на 11-то место. Во кариерата шпанскиот тенисер има освоено 69 трофеи во сингл, од кои 14 на Гранд Слем турнирите и 28 од Мастер сериите. Германецот Себастијан Фетел од тимот на Ферари победи на првата трка во новата Формула 1 сезона, што се боеше за големата награда на Австралија во Мелбурн. Фетел до 43-та победа во кариерата стигна пред возачите на Мерцедес Луис Хамилтон и Валтери Ботас. Фетел го искористи киксот во боксот на Мерцедес кога премногу рано беше повикан Хамилтон на менување на гумите. Кога британецот се врати на патеката, заглави зад Ферстапен, што го искористи Фетел, која презеде челната позиција на која остана до крајот на трката. Фетел во Мелбурн ја забележа првата победа по 2015 година. Болови уште освоија и Кими Рајконен, Макс Ферстапен, Фелипе Маса, Серхио Перес, Карлос Сајнц Јуниор, Даниел Квјат и Естебан Окон. Втората трка во Формула 1 сезоната ќе се вози во Кина на 9 април. Австрискиот ски скокач Штефан Крафт го подигна пехарот наменет за шампионот во светскиот куп во ски скокови. Тој успеа да победи на последниот надпревар одржан на Планица во Словенија. Крафт имаше 86 бода повеќе од полјакот Камил Штох и успеа да задржи бодовната разлика во однос на конкурентот. На Планица поради силниот ветер се одржа само една серија во која Крафт имаше лет од 250 метри и освои 244,3 бода. Зад Крафт се пласираше германецот Андрес Велингер и јапонецот Норијаки Касај. Светскиот куп Крафт го заврши со 1665 бода, Штох освои 1524, а норвежанецот Танде заврши трет со 1201 бод. Во НБА лигата се одиграа 10 средби. Портланд стигна до 8-та позиција на западот откако славеше против Лейкерс, а Денвер загуби од Нью Орлеанс. Портланд лесно ги солода Лейкерси во Лос Анџелес со 97-81. Лилард постигна 22 поена, а Креп 18 за Портланд. Голден Стейт во дербито го победи Мемфис со 106-94. Клеј Томсон постигна 31, а Стеф Кари 21 поени 11 скока. Кај Мемфис, кој играше без Марк Гасол, најефикасен беше Мајк Конли со 29 коша. Хјустон во второто дерби славеше против Оклахома со 137-125. На овој меч најголемите кандидати за MVP наградата Џејмс Харден и Расел Весбрук одиграа маестрални партии. Харден забележа 22 поена и 12 асистенции, додека Весбрук го запиша 36-тиот трипл-дабл во сезоната, 39 поени, 13 асистенции и 11 скока. Најефикасни кај Хјустон беа Лу Вилијамс со 31 и Тревор Ариза со 24 коша. На другите средби Ели Клипер Сакраменто 97-98, Милвоки Чикаго 94-109, Атланта Бруклин 92-107, Шарлот Феникс 120-106, Бостон Мајами 112-108, Индијана Филаделфија 107-94 и Нью Орлеанс Денвер 115-90. За вечера во НБА лигата предвидени се 6 надпревари, а се игра и дербито помеѓу Кливленд и Сан Антонио.